2018 ќе биде добра година за македонската економија. Зошто? Стабилизацијата на политичката состојба ја враќа довербата на инвеститорите и се очекува силно придвижување на приватните инвестиции, кои што изостануваа во претходниот период. Второ, тоа што го кажа и премиерот, реализацијата на капиталните инвестиции во буџетот на Република Македонија во 2017 година изнесува 19,86 милијарди денари, што претставува историски највисоко ниво. Во 2016 година капиталните инвестиции се реализираа на ниво од 16,97 милијарди денари. Ова значи дека остваривме добар резултат во 2017 година, посебно ако се знае дека во првата половина на 2017 година реализацијата на капиталните инвестиции беше исклучително ниска. Ние ќе продолжиме со ова темпо на реализација, кое што ќе даде силен поттик за вкупната економска активност во годинава, во 2018 година. И трето, кое што би сакал да го потенцирам, е дека знак дека економијата се стабилизира е наплатата на даноците. Во 2017 година даночните приходи се за 4,6% повисоки од 2016 година.